Отвореното студио на Универзитетското радио од холот на Правниот факултет продолжува. Ние овде сме со многу студенти, го одбележуваме 11 декември. Денеска заедно со мене Иван Николов од Правниот факултет. Иван, здраво. Здраво. Со тебе ќе зборуваме за вашата активност во Правниот факултет. Правниот факултет е еден од поактивните, можам слободно да кажам. Речи се секоја недела не викате за нешто, имате настани. Како ти го доживуваш вклучувањето на Правниот факултет? Колку факултетот тебе те вклучува во одредени активности кои што се, да речам, дел од праксата? Па така, мене Правен факултет скоро во сите активности ми има вклучено, почнувајќи од ораторските вечери кои што се одржуваат на Правен факултет, па се до испрахни на државни надпревари. Последно што се случи во Правен факултет, тоа е во петокот на 2 декември се одржа државен надпревар по симулирани судење, кој што е воедно прв државен надпревар и бевме домакини на самиот настан. Што ова ти донесе на тебе како студент, да речеме, што имате можност да научите, како се одвива целиот? Па како студент на нас, кој што бевме избрани на самиот надпревар, првествено ние возможува при изучување на новиот ЗКП, односно Законот за кривична постапка, кој што влезе во сила во 2015 година, и самиот процес на симулирани судење, ние возможува да се најдеме во улога на суди, јавни обвинители и адвокати, во кој што представува еден чекор наперед, во кој што начекува во иднина. Така, претпоставам дека тоа ви возможува веќе да влезете спремни во адвокатската фела, судската фела, така? Да, така, бидејќи и самите улоги се поделени. Освен симулираните судења, кои што многу често се случуваат во оваа симулирана судница, кои се другите активности кои што вие како студенти ги правите овде на Правниот? Па така, само што се вратив од Берово, значи бев на еднодневна, тоест на цела недела бев во Берово, но на обука на школа против говор на омраза, која што се одржува на национално ниво, и можам да кажам дека од тогада бевме само 20 студенти, јас и колегата Давид Митровик од втора година, и се стекнуваме со огромни знаења и воедно стекнуваме сертификати за едукатори, во кој што следната недела веќе стапуваме во средните училишта за предавање за говор и криминал од омраза. Би спомнал ораторските средби, претпоставувам тоа активност на ораторскиот клуб. Како функционира тоа? Вклучени ли се студенти, има ли интерес? Клубот на оратори веќе функционира 3 години. Секој година се одржува ораторски вечери под менторство на асистент докторант Елена Максимова и доцент доктор Димитар Пасиев. При секоја година студентите во клубот на оратори секојдневно се зголемува. Има ли интерес од твоите колеги, зашто најмногу, да речеме, се интересираат за вклученост во симулираните судења, ораторските средби? Па секако има колеги во кои што се во различни категории. Секако сакам овде да ја споменам и првата студиска конференција која се одржа во Тетово при соработка со УГД, и секако имаше и овде големо одзив на студенти, кои што самите студенти настапувавме со собствени научни истражувачки работи во однос на правните гранки. Имате, да, ги спомена истражувањата, имате многу истражувања кои што се во рамките на тој центар за правно политички истражувања, ми се чини. Да. Што теми и области покривате тука? Па темите за мојата матична материја, кривично право, деловно право и трговско право. Имате некакви истражувања, некакви резултати до кои? Да. Тоа станува спор за 5 научни истражувачки труда. Во трговското право со ови труд настапив и на зимната школа која што одржа во Берово, криминал од омраза. Во трговското право тоа представува основната главнина на трговските друштва, без која самата главница, самите трговски друштва не би можеле да функционираат. И во договорното право, значи ова да станува научен истражувачки труд, кој што е поврзан со секојдневноста, односно со договорот за градење, и самите примери се земени ова при изградба на Скопје 2014, односно при самата изградба на Уставниот суд. Имате ли некои други активности кои што се во најавле вие како студенти? Ги анимирате ли, воедно второто прашање, ги анимирате ли по-младите колеги од вас? Да, значи јас секојдневно ги потикнувам самите колеги да се пријавуваат на вакви активности, значи многу значи. Веќе се подготвуваме и за школа, кој што самиот универзитет ќе ни испрати во Швајцарија, јас и мојата колешка Елена Орцева, за европско кривично право, кој што е многу значи за се што сме постигнале во овие 5 години студирање. Ти благодарам за разговорот. Благодарам вам.